Жителите на Младона Горичане наскоро ке добијат подрачна канцеларија на Агенцијата за финансиска подршка за земјоделството и рурален развој. Ова е едно од барањата кои жителите на Старо на Горичане му ги пренесоа на премиерот Груевски при неговата посета на ова и на општина Куманово. Во Старо на Горичане при средбата со жителите градоначалникот на таа општина Милован Стојковски побара и подршка во опрема и возила за противпожарно друштво. Ке стартува се надеме за 10 дена и канцеларијата за субвенции. Значи нашите луѓе од наша општина нема да одат веќе во Куманово да се матуваат. Има тука канцеларија. Тука социјално, тука биро за вратување, тука пожарната на некој начин сепак кога е наша интервенираме, стигаме на време, имавме летово доста пожари. Лично што да ви кажам, не сме се уште опремени, се трудиме, чекаме законот како дојде за да помине пожарната под блок дотација, ако даде Господ, не сум со ваше разбирање. Стојковски го информираше премиерот за повеќе проекти, меѓу кои за оние кои се спроведуваат со општини од пограничните места. Премиерот Груевски заедно со министерот за транспорт и врски Мисајловски, со заменикот министер Спиро Ристовски, со пратеници од Кумановско, извршија и увид на изградбата на патот Никуљане Челопек. Предходно премиерот Груевски оствари средба со жителите на Младо на Горичане. Тој посочи дека владата дава подршка на општината преку програма за рурален развој и има финансирано над 600.000 евра. Жителите побараа подршка за проблемите кои ги имаат со Евена и сигнал за МРТВ. Жителите на селото Пчиња, Студена бара, Вакаф и Винца побараа подршка за повеќе проекти, меѓу кои за проблемот со водата, за која рекоа дека е загадена. Јас можам да ви кажам дека остана уште 1 000 000 евра неискористени во Министерството за транспорт и врски. И преска имавме средба со граѓаните за Куманово. За Куманово, да. Ние имаме голема рамка од владата што даваме за сит за цело Куманово, над 3 500 000 евра. Значи остануваат уште 1 000 000 евра што треба локалната самоуправа да аплицира до нас. Добро. Само со еден проект. Ние потоа го пуштаме до консултанти, се одобрува, јас го распишувам тендерот, односно нашето министерство, и ние го градиме. Но не можеме директно без локалната самоуправа. Така е за сите општини. Значи ние само предвидуваме како влада преку Министерството за финансии рамка колку средства може да искористи секоја општина. И сега е до градоначалник. Ние затоа сме ги обезбедили овие пари за вас, за сите вас. Значи вака, министер. Овде кај проблем водата. Во Романовце канализацијата. Двете заедно, ако се точни овие бројки, се нешто над 1 000 000, но ние 1 000 000 имаме обезбедено, па за тие 100-200 000, ако треба повеќе, ќе се најде нешто. Така што ако градоначалникот и за Романовци достави проект и барање да се финансира и за Пчиња, можеме да почнеме веднаш со тендерска процедура, така? Можеме, значи проектот да ни го достават, јас го пуштам до консултантите, ако е се во ред со проектот или ако има некои забелешки, ќе ги испегламе и пуштаме тендер. Жителите побара и лекар веднаш добија ветување од премиерот кој телефонски разговараше со министерот за здравство Тодоров, кој вети дека ќе распише оглас, но оти е потребно жителите на овие села да се договорат и да станат пациенти на матичниот лекар. Жителите од овие села побара и подршка за санација на мост, кој беше оштетен во поплавите од пред 2 години.